3,49 е средната оценка на Тетовската гимназија „Кирил Пејчиновиќ“, добиена при обработката на резултатите од екстерниот испит, информираат од Секторот за јавни дејности. Споредено со претходните години, средната оценка во тетовските средни училишта бележи тренд на зголемување. Вкупно 1998 матуранти од Тетово беа пријавени за екстерната проверка, која помина во најдобар ред без технички проблеми. Ние првично ги обработуваме, се во фаза на обработување резултатите. Првичните резултати кои што ги имаме покажуваат дека трендот на зголемување на средната оценка, која што почна пред 4 години, се одржува. Во сите училишта имаме повисоки оценки во споредба со претходните години. Од друга гледна точка и отстапувањето од реалното оценување кое што беше во првото полугодие е многу мало, значи имаме реално оценување на учениците и тоа не задоволува, така да средната оценка е добра за целокупно за општина Тетово. Зголемувањето на средната оценка во сите средни училишта во Тетово е од големо значење, не само за училиштата, туку и за општината, вели Ахмед Ќазими. Во економското училиште, додека пред 3 години беше средната оценка 2,3, сега средната оценка е 3. Уште едно училиште да земам како пример, во „Моше Пијаде“, додека пред 3 години средната оценка беше 1,85, сега е 2,9. И тренд ист е и во другите училишта и кога ќе ги имаме преработено и конечните резултати по процесот на жалби до Центарот на оценување, тогаш ќе бидат соопштени и конечните оценки. Матурантите кои се незадоволни од резултатите, приговорите можат да ги достават најдоцна до утре, а за оние кои биле оправдано отсутни, ќе биде организирано дополнително тестирање, кое ќе се спроведе на 27 февруари и 2 март, информираат од Државниот испитен центар.